Почитувани, денове можеме да го видиме Зоран Заев како држи лекции по морал и однесување. Се замислил во улога на морализатор, без при тоа да одговори на ниту едно од прашањата кои јавно му ги поставивме. Континуирано со години го богати кланот Заеви и фамилијата Црвенковски. И не најде време и трошка доблес да им одговори на редица прашања од граѓаните на Струмица. Да одговори за тоа како тоа блиските фирми ги добиваат тендерите на општината. За каков морал станува збор кога господинот Заев дава тендери на неговата фамилија, на татко, брат, стрина, чичо, а постојано се правда дека сите овие постапки се законски. Каков морал е ако тендерите ги добива вашиот прв братучет Трајче Заев во вредност од 1,8 милиони денари? Истиот тој братучет кој извезуваше храна со сумнителен квалитет доби тендер за набавка на храна за јавното предпријатие Комуналец. Тендери давате на фирмите на собствениот брат и неговите бизнес партнери. Како фирмата Јаворшпет доби 1,2 милиони евра од Община Струмица и јавното предпријатие Комуналец? Не добивме одговори и за судските пресуди и минималните казни за кражба на струја од страна на таткото на Зоран Заев, како и пресуда за наплакање данок. Не добивме одговори и за застарените судски пресуди за неговите лични дела и постапки, а досега не одговори ниту за аболицијата. Ние, струмичени, најдобро знаеме со кого си имаме работа. Доколку Заев ја градеше Струмица, без сите тие наведени проблеми кои сам ги создава, дали денес ќе имаше толку ветени, а неостварени работи? Може би Струмица немаше да има проблеми со поплавите, депониите, може би на секаде ќе имаше канализација и водовод.